Почитувани сограѓани, во изминативе 4 години, од страна на владата предводена од СДСМ во општина Кавадарци беа реализирани клучни инфраструктурни проекти од исклучително значење за целиот овој регион. Изградивме нов мост во село Ваташа, направивме рехабилитација на транзитниот дел на регионалниот пат Р1107. Направивме рехабилитација на патот од Кавадарци до Росоман, завршена е реконструкцијата на патот од Кавадарци до Дреново, а веќе е започната реконструкцијата и на патот од Неготино до Глишиќ. Подобрената состојба со патната инфраструктура во Кавадарци потребно е да се одржува и во наредниот период. Ние и на локално ниво ќе продолжиме да работиме кон подобрување, одржување, санација на сите улици и патишта кои се наоѓаат на територијата на општина Кавадарци во наредните 4 години. Во селата кои спаѓаат на територијата на општина Кавадарци е инвестирано многу малку во секој поглед, а најмалку за подобрување на патната инфраструктура. Токму поради ова сметаме дека е од исклучителна значеност за жителите изградбата на нови улици во овие населени места. Со изградбата на улици во околните села, значително ќе се подобрат условите за движењето на жителите во рамките на нивните места на живеење. Покрај ова, посебно важни за земјоделците се полските патишта. Поради поројните дождови и останатите временски неприлики, овие полски патишта се слабо проодни за земјоделците. Овие полски патишта до сега беа заборавени од општина Кавадарци. Од исклучително големо значење е да овие полски патишта бидат добри и проодни, со цел подобра пристапност на земјоделците до нивните површини за извршување на нивната работа. За таа цел ќе започнеме со тампонирање на овие патишта, но истовремено со сопствена механизација ќе се врши редовно одржување и санација на истите. Со ова земјоделците и останатите граѓани кои се движат во овие предели ќе добијат проодни патишта во секој период од годината. Бензинска пумпа ДМД Оил.